Носителот на листа во изборната единица 3 од СДСМ и коалицијата Можеме, Љупчо Николовски, вчера во трговскиот центар во Кочани одржа пресконференција на која пред медиумите критички се осврна на периодот на владеењето на сега опозицијската ВМРО-ДПМНЕ. Истовремено најави повеќе проекти од програмата за наредниот четиригодишен период, доколку ја добијат довербата на граѓаните. За само 2,5 години покажавме дека парите можело да се враќаат кај граѓаните, да имаат повисоки плати, повисоки пензии, може да се инвестира и да се гради целиот исток кој што беше заборавен од ВМРО и режимот. Тој го истакна и капиталниот проект Брана Речани, кој е во почетна фаза на изградба. За браната Речани како дел од хидросистемот Оризарска река се зборуваше уште во 60-тите години на минатиот век, но тоа повеќе не е така. Веќе не се зборува само. Браната Речани започна да се гради токму во овој мандат на СДСМ. После 50 или 60 години, овој капитален проект во износ од 30 милиони евра станува реалност и бенефит за целиот Кочански регион. Николовски ги повтори ветувањата дека до крајот на мандатот на СДСМ минималната плата ќе достигне 20.000 денари, а просечната над 34.000 денари.